Пролетната зелка добро го отвори откупот на земјоделски производи во Струмичкиот регион. Сега стигнуваат и првите количини домати краставица, кои според здруженијата не држат доволно добра откупна цена. Се надеваат дека со зголемување на количините и понудата ќе порасне и нивната откупна цена. Производ од тие што цена оваа година, мислам дека нашиот земјоделски производител треба и мора да биде, затоа што зелката оваа година достигна некоја подобра цена за разлика за уназад 20 до 30 години, цена која што, мораме да повтори, ја немаше. Веќе лека полека стасуваат и оние производи чии што култури бараат повисоки температури за при нивното одгледување, така да деновиве веќе на пазарите во Македонија се нудат и првите количини на производ од домата краставица. Меѓутоа, сега за сега станува збор за понуда од помали количини и мораме да укажеме податокот од теренот да нема некое задоволство од нашиот земјоделски производител од понудената цена, но да се надеваме дека тоа е се поради фактот од понуда на мали количини, додека во екот на нивното пласирање надвор од државата, да се надеваме дека цените ќе бидат задоволителни кај нашиот земјоделски производител. Мислам, цени ќе биде нашиот земјоделски производител задоволен ако цената на чинење на производство на даден производ од земјоделска култура биде, со нивната продажба биде пониска за разлика од продажната цена. Земјоделските производители велат дека се додека не се воведи планско и договорно производство, неизвесноста во аграрот ќе се повторува секоја година. За жал, мораме да го потенцираме податокот и покрај тоа што мораме пак да кажеме, зелката имаше некоја добра цена, не проживеа договореното производство, производство кое што му фали на нашиот земјоделски производител, бидејќи време е да знае колку од површините со дадена култура ќе бидат засадени од земјоделските култури, пак ќе потенцираме, и приносот, тоест количините кои што може да ги пласира нашиот земјоделски производител со соодветна цена на продажба. Мораме да кажеме дека, да потенцираме податокот, се додека не се средат овие пристапи во самото производство, мислам дека тешко ќе поминува нашиот земјоделски производител, баш пред се во сферата на пласманот на земјоделските производи. Последниве денови цените на земјоделските производи на големо изнесуваа 25 денари за килограм цвекло. Младиот компир се продаваше по 40-тина денари килограм, доматите 50 денари килограм, кромидот пак околу 30 денари по килограм.